Министерството за економија во 2012 година не издало лиценца за објектот каде што се случил пожарот, туку за друг објект на сосема друга локација во Кочани и тоа пред 13 години. Ова го истакна адвокатите на екс-министерот Валјан Сарачини, во кој беше напоменато дека самото министерство тогаш побарало од инспекторатот да изврши увид дали ги исполнува условите за добивање лиценца за објектот во Кочани кој е сосема различен од оној во кој се случил пожарот. Зашто е обвинет поранешниот министер за економија, кога во 2012 година воопшто не била издадена лиценца за објектот, каде 13 години подоцна се случил пожарот? Во 2012 година во Министерството за економија, врз основа на барање, издадена е лиценца за вршење на угостителска дејност кабаре за локација на улица Димитар Влахов без број Кочани, што е сосема различна локација од објектот каде се случува кривично-правниот настан во 2025 година, а тоа е улица Крижевска во Кочани. Но она што е суштествено и она што се непобитни факти во однос помеѓу лиценцата од 2012 година и пожарот кој настанал во 2025 година се: пожарот се случил 12 години по истекот на лиценцата. Истиот се случил во објект на сосема друга адреса од она за која е издадена лиценцата. Пожарот се случил во објект со кој стопанисувал друг правен субјект од оној кој барал лиценца во 2012 година. Во воведните зборови Еленко Миланов, застапник на екс-министерот за економија Крешник Бектеши, наведе дека лиценците не ги потпишал министерот, туку е употребен негов факсимил, а дури за последната лиценца тој не бил во државава. Не постои ниту еден потпис на лиценца од Крешник Бектеши. Овластувања за користење на факсимил постојат, уредно предвидени согласно законски одредби и посочени конкретни лица кои во одреден период имале овластување да го користат тој факсимил. На денешното рочиште воведни зборови има и поранешните директори на Дирекцијата за заштита и спасување Шабан Салиу, Аднан Џаферовски, Беки Максути, како и Наџефа Целами, односно нивни бранители кои истакнаа дека тие се неосновано обвинети и немале никакво влијание врз трагедијата.